Во екот на летната сезона и тетовските пензионери ги посетуваат најблиските дестинации за одмор. Втора година поред, Сдруженијето на пензионери Тетово организира летување во Драч, Албанија. Во договор со тамошните менаджери, пензионерите ја искористуваат поволната понуда за 9-дневен престој. Бројот на заинтересирани пензионери е се поголем, вели председателот на Сдруженијето. Ние имаме договори со менаджери во Албанија и главна дестинација ни е Драч. Минатата година имавме во два наврати две тури, годинава тој број на пензионери што ќе летуваат и веќе летувале е прилично поголем годинава. Една смена од 50 пензионери се врати пред една недела, втората смена ноќеска се врати, втората смена се очинува 100 пензионери, ќе имаме уште една во текот на август, сигурно, а може би и уште две, зависи од интересот. Во Албанија понудите према пензионерите се многу ефтини. Ние со се превоз и се други престои во Албанија, вклучувајќи го и пансионот, е за 105 евра за 9 дена, односно 8 ноќавања 9 дена. Одлични услови и денови исполнети со разновидни активности. Ова се импресиите на групата која вчера се вратила од одморот во Драч. Првата година оставија добар впечаток. Условите што ни ги понудија во хотел Балкан, под истите услови оваа година ја продолживме со работката. Првата група ја сочинуваат 50 пензионери, бидејќи беше веќе раден период за годишни одмори. Втората група имавме 100 пензионера. Наредната група, веројатно, по тоа што ќе го слушнат пензионерите како поминала оваа група, веројатно бројот ќе биде поголем. И цената што ни е понудена од 105 евра за 8 дена, комплетен пансион, плюс врачунати превоз и лежалка и тие сите припратни средства што се за на плажа, навистина може да кажеме таа цена е неповторлива. Меѓутоа, покрај тоа ќе додадам дека и условите за смесување хотелот и исхраната се толку примамливи за пензионерите, содржински денот е целосно исполнет. Хотелот е многу близко до плажата, 50 на метра, има собствена плажа. Сдруженијето организира и излети во градовите низ Македонија и надвор од неа. Дел од трошоците кои спаѓаат во нивната програма се покриени од Сдруженијето. Освен излети и летувања, околу 300 пензионери годишно ги посетуваат и бањите низ Македонија. Годинава досега сме имале неколку такви тури во Македонија. Имавме една екскурзија и до Косово, до Приштина, а сега во сабота ќе имаме во Охрид и Струга. Овие што се програмски, што се внесени во програмата на Сдруженијето, патувањето, превозот е на трошок на Сдруженијето, а другите трошоци се ги поднесуваат пензионерите. Вакви екскурзии веќе имавме до Кочани, имавме и до Битола и до Струмица, веројатно до есен имаме и други. Околу бањите. Ние со четирите бањи во Македонија, они е познати летувалишта, познати лекувалишта, имаме договори случано со раководствата на бањите и главно се движиме на некоја поразумна цена, исклучувам она што државата дава на пензионерите бесплатно престојување во бањите. Нашиве луѓе што не успеваат да добијат такви бенефиции, таков престој во бања, ги праќаме со попус од 10%. Во летниот период, еве, денес ни дојде писмо од Негорци, бањата во Негорци, тие даваат во летниот период уште 10% попус, односно тоа е договорена работа за време на оние месеци кои не се многу оптоварени со други гости. Така да и во Негорци овие летни месеци можат да користат пензионерите 20% попус. Најважно е тоа што освен хидротерапијата што се обавува во бањите, пензионерите ги уживаат сите права на друга физикална терапија, што да речеме е високо квалитетна во сите четири бањи што ги има во Македонија. Ваквите активности на тетовските пензионери ќе продолжат. Во август и септември се планирани уште две групи летувалци за во Албанија.